Социјалните работници излегуваат на терен и ги детектираат социјално загрозените случаи. Голема е бројката на оние кои знаат, но има и такви кои согласно законот им следува право на земање социјална помош или друга услуга од областа на социјалната заштита, но поради неинформираност не ја користат соодветната услуга, велат од Кочанскиот центар. Преку проектот Отворени денови за социјална заштита, стручни тимови од Центарот за социјална работа на жителите од руралните средини им ги појаснуваат условите, начинот и постапката за остварување на право од социјална заштита, но и помагаат да ја добијат истата, рече директорката на Центарот Весна Даневска. Моментално работиме проектот за посета на жителите од руралните средини. Тоа го работиме у соработка со општините, без разлика дали руралната средина од нашата, од општина Кочани или и соработката и со, исто така и со Чешиново Облешево општината, или пак мислам, населеното место е од општина Зрновци. И исто така ги вклучивме сега и Агенцијата за вработување, претставник од Агенцијата за вработување, и кога веќе сме таму, информираме жителите и за активни мерки за вработување, затоа што некои од помладите не исполнуваат услови за користење на некое наше право од Центарот за социјална работа, меѓутоа итекако е потребна информацијата од Агенцијата за вработување. Проектот овозможува преземање мерки и активности на социјална превенција во насока на спречување на социјални ризици, рано откривање и ран третман на граѓанинот изложен на социјален ризик, а со цел надминување на штетните последици од изложеноста на социјален ризик, како и воспоставување координирана соработка меѓу општините и центрите за социјална работа во поглед на поголема достапност на системот на социјална заштита.